За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Наши следбеници на Facebook фан страната на Радио Пела, Радио Пела 96.8 FM. Добар ден и од мене и убав ден ви посакувам во овој прв ден од март, месец на жената, како што велат, но исто така месец кој што ќе ни овозможи малку послободно да живееме затоа што сме на прагот на пролета. И токму она што ќе го дискутираме во следниот половина час е посветено на што може да се искористи од страна на создавањето со собствените раце, малите производители, што можат да создадат и како може тоа да го понудат на одредени електронски платформи. Електронските платформи, инаку последно во време, последнава година во Македонија ги има се почесто, зошто? Пред се заради тоа што со оглед на пандемијата сите бараат некој начин како да ги понудат своите производи. Денеска со мене тука во нашето студио е Звонко Димовски, кој што е дел од тимот од една нова платформа, Домашно МК. Со него ќе поразговараме што нуди оваа електронска платформа, на кој начин функционира и да започнеме со разговорот која беше идејата да се формира Домашно МК. Така, добар ден на сите слушатели и гледачи на Радио Пела. Ви благодарам за поканата и за изразениот интерес за нашите активности. Како што вие спомнавте, започнува еден убав период и во добар момент го правиме нашиот разговор, кој што ќе биде посветен на земјоделскиот, руралниот сектор, на локалниот развој, одржливоста на локалното стопанство, зашто пошироко ќе разговараме. Зошто Домашно МК? Зошто Домашно МК е? Домашно МК името е иницирано за да има пријатна асоциација и со домот, и со храната која што се произведува во домашните стопанства. Зашто Домашно МК како платформа, како идеја, ги собира на едно место индивидуалните производители од нашиот регион и ги промовира и пласира нивните производи, истовремено нудејќи им поддршка за дигитален пласман на производите. Значи, вршиме, наедноставно кажано, процес на дигитализација на земјоделските производи заедно со производителите, тие се ко-креатори на производите. Доколку има потреба, секако ние им излегуваме во прилог и се трудиме со нив да ги осмислиме производите, едноставни етикети, доколку немаат предходно изработено, да им помогнеме со така наречениот сторителинг, приказнат околу производот, околу производителот, околу местото на потеклото. Така почна првичната идеја. Секако, многу голема причина зошто се дојде до заклучок дека е потребна дигитализација на земјоделскиот сектор и на неколку сродни сектори за кои што ќе ги споменеме, е пандемијата која што се случи минатата година, веќе долго трае, минатата година. Точно една година. Да, точно една година, од пролет до пролет. И пред да навлеземе малку подетално, еве може би на почеток само да кажам дека платформата Домашно МК е изработена во рамките на проектот одговор на социоекономските ефекти од COVID-19 преку поддршка на ранливите групи на нископлатени работници, работници кои се дел од неформалната економија и привремено вработени работници.
Целата идея, целият проект е спроведен от конзорциум от 6 организации. Секако Сдруженијето за рурален развој ЛАК Агролидер од Кривогаштани, значи седиштето на организацијата е во Кривогаштани, Институтот за економски истражувања и политики Файнанстинг Скопје, Сдруженије на истражувања и анализи ЗМАИ Скопје, Аналитика Скопје, Сдруженије Гласен текстилец Штип, Сдружение за унапредување и заштита на правата на работниците достоинствен работник Прилеп, со огромна поддршка и финансиска секако од фундацијата Отворено општество Македонија, и сме им премногу благодарни за разбирањето, за прифаќањето на идејата и за поддршката која трае постојано, не само еднократно. Јас би запрашала тука како беше препозната потребата за да се создаде вакво нешто. Рековме дека се офатени сите луѓе од неформалната економија, особено во делот на земјоделството, каде што најмногу има таква неформална економија. И дали оние кои што се веќе офатени во таа мрежа, чии што производи можат да се најдат на електронската платформа домашно.мк, се запознати со тоа дека и понатаму ќе можат да пласираат производи и на каков начин тоа треба да се прави. Јас само ќе го подсетам Никола да може да ги објавува видеата кои што ни се прикачени на нашето видео. Значи, на каков начин стапувате во контакт со оние што сакаат да пласираат производи, дали станува збор за некаков јавен повик или вие одите и разговарате со нив, и има ли некакви услови за да можат тие да бидат понудувачи на е-платформата домашно.мк? Така. Поставивте неколку многу конкретни прашања, ќе се обидам на кратко да ги одговориме сите, бидејќи сите се подемнакво важни. Значи, како е дојдено како е заклучено дека постои таква потреба? Акционата група ЛАК Агро Ридер постојано е активна веќе неколку години наназад во руралниот сектор во нашиот регион. Таа и претходно веќе правела многу анализи, нуди широк спектар на услуги за поддршка на земјоделството во регионот. Многу добар, конкретен дел од тие услуги и се насочени кон жените земјоделки, кои што се една од клучните целни групи, исто така и на домашно.мк. Првично, регистрирани се луѓе со кои што организацијата претходно или соработувала, или имала претходен контакт, биле вклучени во некои нивни иницијативи, направени се исто така теренски истражувања за потребата од по-сериозен дигитален пласман на производите. Сето тоа е резултат на една сеопфатна анализа на потребите на руралниот земјоделскиот сектор во нашиот регион. И не можеме да го занемариме фактот дека светот станува за среќа или несреќа целосно дигитален. И доколку Македонија како држава многу прогресивно дигитализира одредени, често восприемани модерни текови од нашето живење, често се занемарени токму овие активности, земјоделство, руралност, права на одбрани групи, зашто првично може би те изгледат како неважно, иако е сосема обратно. Нели, доколку не се земјоделките и земјоделците за кои што ние денеска разговараме, банално, но вистинито, ке нема производи на пазарите. И кога се случи нели пандемијата, ги поврзавме искуствата, знаењата од претходните проекти, со идејата дека треба да се создаде можност за пласман на тие производи, за поддршка на тие луѓе и да им се излезе во пресвет на луѓето кои што истовремено не сакат да одат во пазар или во супермаркет.
Значи неколку цели успеавме да интегрираме во еден, според нас, многу успешен проект, кој што секако се уште ќе се развива. Еве, истовремено може да испратиме порака, апел или покана, дека домашно МК како платформа е отворена за сите индивидуални производители од нашиот регион. Кога речиме, кога велиме регион, значи за конкретни општини или тоа така може да биде и пошироко за цела Македонија? Производителите кои ние ги регистрираме се од нашиот регион, условно наречена некоја скратена форма на Пелагонија, односно руралните општини околу Прилеп, Крушево и Демирхисар, тие се главните целни региони каде што функционира Агролак лидер со своите планови и активности. И отворена за сите, но клучно е тоа што луѓето што сакаат понатаму да ги регистрираме треба да бидат индивидуални производители, односно да немаат реални, брендирани, вистински производи кои што веќе функционираат на пазарот во Македонија и можат да бидат купени, не знам, во супермаркет. Не е таа идејата. Значи, станува збор исклучително за домашни производи, homemade, што би така се рекло, и тие мора да бидат создадени од нивни раце и до тогаш да нема никаков индустријски бренд за да може да се продава серија. Така, значи да нема бренд, секако. Многу е важно тие да ги произведуваат тие производи за продажба, бидејќи ова треба да имаме и ние и тие на ум како идни наши корисници, дека е видна електронска продавница и дека мора да имаме некаква форма на залиха или знаење во колкава форма и големина количина би го имале производот. Така, значи не регистрираме веќе индустријски готови производи достапни на пазарот, туку целта е заедно со нас ние да ги креираме нивните производи. Јас само еден пример ќе дадам. Дали доколку постои одредена млекарница што е регистрирана дека е млекарница која што произведува неколку видови на сирење, тоа значи дека не може да се најде на вашиот сајт. Од друга страна, доколку дома има одредена сточарска фарма и производителот, сточарот, сам произведува сирење, тоа сирење може да се пласира на е-платформата Домашно МК. Точно така. Добар пример употребивте, но и специфичен товар, млечни производи, значи бидејќи се од работи за храна, треба исто да бидеме сигурни, нели, и да ја гарантираме безбедноста на производите и преработките кои што ние би се согласиле да ги пласираме. Например, еве конкретниот случај што го наведивте со млекото и со млечните производи е многу конкретен случај. Сепак некаков вид на сигурност, некаква референца, гаранција дека тој производ е безбеден, ќе биде потребна, но доколку слушателите во моментот не се сигурни дали нивниот производ ги исполнува условите или дали може да биде поставен на платформата или немаат соодветни сертификати или потврди, тоа воопшто не е пречка да не контактираат. Секогаш ќе најдеме соодветно решение. Дали тоа значи дека им помагате на таквите производители кои што не се сигурни околу безбедноста кога станува спор за храна? Дали вие би можеле да им обезбедите на тој пат до обезбедување на сите сертификати одредена поддршка? Така. Самата платформа Домашно МК секако дека нуди такви услуги, а тоа е возможно поради широката палета на правни услуги кои што локалната акциона група ги нуди. Тоа е правно советување за достапност на програми, за финансирање на идеи, проекти. Сите тие услуги се достапни во локалната акциона група во Прилеп и во Кривогаштани.
Целта, друга цел, која што исто така е примерна во работењето на домашно МК и Лак Агро Лидер и во контактот со нашите корисници, партнери, пријатели, посебно, например, еве да спомнеме кога се однесува во однос на жените земјоделки, клучно за нас е во меѓувреме да фокусираме и проблеми со кои што тие се соочуваат во нивното секојдневно функционирање и како земјоделки, и како жени од рурални средини. Тоа значи и во социјалната сфера? Апсолутно така, и во социјалната сфера која што е клучна. Домашно МК е социјален проект пред се. Секундарна може би на самата платформа Домашно МК, но примарна на целата организација е пронајгоањето, дефинирањето на тие социјални проблеми во функционирањето и во секојдневниот живот и во регистрацијата на бизнисот како земјоделска гранка, формирање на некаква правна рамка на проблематики кои што Агролидер понатаму со своите партнери и со мрежата која што има востановена би можела да има реално влијание врз креирањето и менувањето на социјалните политики на државата. Предпоставувам се со цел да се подобри социолошката состојба на жените во руралните средини, затоа што се препознати дека навистина се соочуваат, особено во финансиското живење, во финансискиот дел, голема зависност во делот на семејството. Да, да. Јас ќе продолжам во однос на прашањата кои што ми се подготвени за домашно МК. Кој беше првиот производ кој што вие го имавте на платформата и што се од секторите од руралниот дел на Пелагонија, од оние општини кои што ги набројавме, досега ги имаме на таа платформа веќе понудени? Така. Јас многу често зборувам за домашно МК со луѓе ево, од градот, од околните села, со мои пријатели и за да многу брзо ме сватат, обично имам некаков рефлек да кажам дека на домашно МК има се тоа што нема во супермаркет. Првите регистрирани производи беа секако нели земјоделски производи од растително органско потекло. Ако не се лажам, првиот регистриран производ беа ликери од шумски овошја од една прекрасна госпоѓа од Крушево. Значи на платформата луѓето кои што се вклучени, а најголемиот број од нив се жени, зашто така е иницииран проектот, имаат собствени индивидуални профили. Значи, вие купувајќи производ, истовремено знаете од кого го купувате производот. Доколку имате таква потреба, можете да го контактирате производителот, производителката. Комплексно некако тоа се трудиме да го сработиме, да бидете свесни и за производот, и за производителот, за приказната како настанал производот, и зошто тука се наоѓа. Во моментот на платформата Домашно МК има 10 тематски категории во веб-продавницата, од кои 7 се, значи неголемиот број, се посветени на земјоделски производи. Таму имаме нели регистрирани производи, овошје, зеленчук и нивни преработки, јаткасти производи, напитоци, пијалаци, ликери, значи сродни производи, млечни производи, потоа јајца, мед, во однос на медот мора да биде нели органски. Да. Зимница претпоставувам. Зимница, да, зимницата сигурно ќе ни биде приоритет за следнава сезона. Зашто сега беше многу важно платформата да се постави солидно, да ја промовираме, што сега ќе го правиме поактивно. И секако имаме идеја, желби и можности платформата да ја шириме и понатаму.
следен дел кој што е многу важен за нас е промоција и развој на локалниот туризам. Тоа е интересно. Да, значи на тој начин сакаме да работиме на самоодржливоста на регионот, на општините, на руралните средини, бидејќи сметаме дека тоа е еден многу клучен аспект кој што треба да станува дел од нашето секојдневие. Затоа толку мојкно и силно го промовираме концептот на социјално предприемништво, кој што би требало да биде како крајна цел да има самоодржливоста, а кога заедницата или регионот во кој што ги живееме ги има сите услови тоа да го оствари, доколку се поврзат неколку фактори, се создадат услови, мислам дека се создаваат тогаш и многу реални, опипливи можности не само да се популаризира регионот или сместувачките капацитети во случајот местата кои што можат да се посетат, туку истите да имаат и финансиска придобивка. Тоа е дел кој што сега активно го развиваме, тој постои, но поактивно сега ќе го развиваме. Целта е секој што ќе сака да дознае нешто или да најде нешто поврзано со нашиот регион, домашно МК да биде на комплексна база, не само да купиме органски мед или рачни изработки, природна козметика, многу добар, вкусен, вештачки додатоци, природен сок или чаеви собирани од Прилепските или Крушевските планини, туку истовремено да се најди сместувачки капацитет, да се одбери од листата на знаменитости, без разлика дали тоа се природни или верски објекти, например, сеопфатно тие теми се регистрирани или историски секако, па се до дел кој што е возбудлив за друг дел од населението, односно промоција на алтернативниот туризам и фокусирање на некои интересни тури, авантури на локално ниво во Прилеп, Крушево, исто така, Демирхисар. Тоа значи дека имаме многу богата понуда и од производи, да, и од можности за да се понуди нешто на во туристичката сфера. Јас би сакала сега поконкретно да прашам во однос на креирањето на цените на оние производи кои што се веќе достапни на домашно МК, како се креираат тие цени и дали вие директно со производителот, со оние кои што се нудат таму, договарате и преговарате за да може тоа да биде секако и одржливо? Така. Може би накратко еве на многу едноставен начин да објаснам како функционира целиот тој процес. Значи цените кои што корисниците, потрошувачите во случајов ги гледаат на платформата домашно МК, се крајни цени со вклучен данок, нема никакви дополнителни трошоци, тоа е крајната цена. Цените ги одредува самиот производител, што ние го регистрираме. Доколку има дефинирани цени, ги регистрираме тие цени. Доколку нема, не е сигурна, тогаш се трудиме заеднички да дојдиме до соодветната цена. Но регистрирањето на индивидуалните корисници на платформата е целосно бесплатно. Значи, луѓето кои што се таму регистрирани не плаќаат никакво членство, никаква регистрација. Тоа е целосно бесплатно. Значи, тој социјален момент за на земјоделскиот сектор и руралното население е многу е клучен. Понатаму, домашно МК, освен што обезбедува присуство на дигиталната платформа, целосно ги презима услугите поврзани со доставата на производите. Вие како регистриран корисник
на производител на домашна мъка, немате никаква обврска да контактирате со клиентите, да ги доставувате само инициативно производите. Затоа целосно се грижи тимот на домашна мъка. Во моментот кога стигнува нарачка и генерирана нарачка на нашата платформа, вие добивате известување на вашиот мейл. Кога нарачката е спремна, некој од нашите членови, од нашиот тим, доаѓа кај вас, ја подигнува и ја доставува на територијата на Прилеп. За сите граѓани доставата е бесплатна. Доколку се работи за достава на територијата на Македонија, дополнително клиентите, потрошувачите ја плаќаат карго услугата во која што ќе го достави производот. На територија на Прилеп услугата е бесплатна. И еве и тука можам да најавам дека за месец се надевам низ градот ќе гледаат, ќе бидат видливи нашите доставувачи, кои што ќе ги доставуваат производите на домашно МК на територијата на Прилеп на електрични велосипеди. Тоа е интересно. Да, тоа е интересно. Млади и амбициозни луѓе ќе бидат вклучени понатаму во проектот и во доставувањето на производите, така да електронските велосипеди со маичките домашни ќе бидат нешто видливо и препознатливо, се надевам, за нашиот град. И доколку се биде во ред, од следниот месец веќе тоа ќе биде реализирано. Каков е интересот за производите? Интересот постои. Ние немаме никаков сомнеж дека ова е многу потребно и дека ќе биде успешен проект. Секако треба повеќе да се работи на видливост и на промоцијата, што сега и во моментот го правиме, за да достигнеме до поголем број на крајни потрошувачи, луѓе кои што би сакале да бидат регистрирани. Од досегашното искуство на периоди. Периоди се троши еден производ повеќе, периоди воопшто истиот производ кој што предходните две недели може би бил најпродаван. Нема ни една нарачка. Некој правило се уште немаме. Но интерес има и тоа што не радува. Барем половина од досегашните нарачки воопшто не се од нашиот регион, туку се од градови од натрешноста или од Скопје, што мислам дека е одлична информација и многу мотивирачка дека платформата станува видлива на нивото на целата држава. И да, може да се нарача производ од било кој дел на светот, но доставата ја вршиме само на територијата на Македонија. По моментов е така, но дали размислувате да се прошири и за во другите држави? Тоа е многу комплексно и комплицирана постапка. Во моментот не размислуваме за ширење на тие на услугата. Сме фокусирани платформата детално и многу конкретно да го заземе нашиот пазар. И сме среќни дека можеме да нудиме веќе достава на територијата на целата држава. И како што споменав, доколку имаме, например, во моментов слушатели од Австралија и сакаат оттаму да купат производ и да го достават, например, за 8 март до својата баба, мајка, тоа е секако возможно. На платформата веќе постои можност за електронско плаќање, иако се уште луѓето бираат да платат при достава, Тоа е навика. Да, тоа е навика и тоа е дел кој што сакам исто да го промовирам и да говориме, дека плаќањето преку интернет е добар, безбеден, прифатлив и пред се безбеден. Да, но тоа е веќе, зборуваме, заменување на некој си сет на ментални
навики. Навики, да. Кои што се надевам дека во иднина исто така ќе се менуваат. Но за сега постојат двете можности. Производот може да се прати при доставата, како во прилеп, така и на нивото на целата држава, или електронски при реализирањето на нарачката. Како може да стапат во контакт оние кои што се заинтересирани за да соработуваат со вас? На каков начин тоа би го правеле? Телефонски бројеви или мејл за контакт на некој начин? Так. Еве да ги повикаме сите оние кои што се заинтересирани, сметаат дека имат одредени домашни производи и сакаат да ги пласираат на пазарот. Така, да. Ние правиме собствени истражување на пазарот, многу често сами ги најдуваме луѓето кои што ги регистрираме, но како што нагласивме неколку пати во текот на овој разговор, секој производител, производителка, јас повторно ставам акцент на жените, признавам дека тие ни се приоритет за екнување на нивната видливост, нивната важност во стопанството, не само во својата заедница и семејство, туку се вкупно во државата. Може да не контактираат, можат да ја следат нашата Facebook страна, која што веќе функционира, domashno.mk, или можат да не најдат како домашно дома си е дома во пребарувањата на Facebook. Таму постојат телефонски броеви за контакт, можат да ни напишат на Facebook, на официјалниот мејл кој што гласи info маймунче domashno.mk, да ни спратат таму порака, да се јават телефонски, да ни напишат на Facebook, да се обратат во канцелариите на самата организација. Сите тие канали се достапни и возможни и со сигурност брзо ќе одговараме и ќе најдеме соодветно решение. Целта, значи не е целта само да ги поставиме производите и да ви направиме индивидуален профил, туку да ги опремиме луѓето таму каде што е потребно секако и со некои си дополнителни вештини. Од типот, како што споменував предходно, да дефинираме и осмислиме заедно етикета за производот. Како би го пакувале производот? За тие што се чувствуваат спремни или имаат барем делумни познавања нели од интернетот и дигиталните алатки, организацијата и тимот на домашно МОК нуди и вид на обуки како самостојно да го дигитализира својот производ, како да го менува својот профил на самата наша платформа. Крајната цел е луѓето понатаму сами да го водат својот профил на нашата веб продавница. Сакаме да ги воведиме целосно во процесот. Колку имате до сега што се во тек на тој процес и дали еве се заинтересирани самите тие да можат да се развиваат, бидејќи практично на домашно МК секој си има своје дуќанче за продажба. Так, јас така тоа го разбирам. Така, да. Интерес за регистрирање има, се повеќе луѓе ни се јавуваат. Ако мислите дали има интерес сами да внатре развиват, да се развиваат, што викам јас да чепкаат внатре, неважно е дека после многу често и јас или некој друг ги поправа грешките, тоа е неважно, тоа е процес од учењето. Се случува се почесто. Како што кажав, поголемиот дел од нашите регистрирани корисници се жени и луѓе од руралните средини, кои што ретко или воопшто немаат пристап кон интернетот или не почувствувале потреба да биде дел од нивниот секојдневен живот. Но како што повеќе разговараме, им покажуваме, почнуваат да покажуваат интерес. За надоградба да, своја. Знаете, работата со некои сектори или група на луѓе, граѓани, е многу специфична.
работата со луѓе од руралниот сектор, од селата, е многу благородна и племенита, иако понекогаш знае да закочи во тој моментот на не сакам, срам ми е, па не сакам слика, нели, бидејќи споменував дека целосно сакаме да ве представуваме, но многу често се случува ако првично не сакаат, како што минува времето, разговараме или гледаат дека другите тоа го прават и убаво изгледа, сакуваат и тие да го направат тоа. Тоа си е процес целосен, кој што е многу убав и, како што кажав, и динамичен, и многу е племенит. Значи, ова работа е многу племенита, зашто ефектите се повеќе слојни, ако размислиме. Значи, тука, освен што го пласираме производот, би се зголемува шансата за економска придобивка, создаваме повеќе услови за независност, самодржливост, но се тоа на одредена група на граѓани не можеме да занемариме и мислам дека е клучно и тоа да го потенцираме, има влијание и на врзнивната самодоверба, што е многу важно, да, посебно најважно ако не си од поголема средина. Јас на крајот би запрашала што се овие разгледници овде, бидејќи оставам простор и за понатаму да разговараме како ќе се развива е платформа, но разгледниците се исто така дел од она што вие може би сега или понатаму ќе го работите, нешто што заслужува внимание и верувам дека предизвикува интерес кога станува збор за одредена понуда што градот или регионот може да го има за посетители. Така, војни на нашите активности исто така и на организацијата и на домашно МК како платформа која што го поддржува локалниот туризам и локалните сместувачки капацитети, ќе види некој си вид на визуелна промоција и нешто што може би можеме да го наречиме како визуелно брендирање на градот. Така да во иднина на нашата платформа со сигурност ќе се појавуваат многу интересни производи поврзани со градот. Еве овој пакет наскоро ќе се појави на нашата платформа благодарение на театарската работилница и на Игор Трпчевски, кој што пред многу години ги создал овие разгледници од градот, што на многу мина од нас веројатно ни фали. Ова ќе се појави наскоро на нашата платформа како пакет ретро прилеп разгледници. Ќе се појават и модерни интерпретации на културното наследство на прилеп, визуализирано и сработено секако од локални уметници и артисти. Се надевам дека во иднина ние со поддршка на заедницата, на луѓето, може би со поддршка на општината, ќе успееме да имаме и некаков простор во градот, кој што ќе биде како центар за средба на сите овие луѓе, кои што се дел од мрежата, каде што можат да се организираат промоции, работилници, дегустации, каде што можат, например, прекрасните жени, девојки, јас ги викам девојки секогаш, од Крушево, од Прилепските села, да дојдат таму, па заедно да готвиме, па да организираме работилници за деца. Би сакале во иднина на децата од градот да ги носиме по локалните фарми во околината. Идеи, придружни проекти кои што ги работиме во истовремено има многу и се надевам дека во иднина и нив ќе ги предискутираме во некоја наша следна средба. Тоа секако. Да. Ние со овие разговори и со промоција на вашите активности секако даваме поддршка за сето она што значи новина, особено во делот на дигитализацијата, тоа, да, што и сами рековме дека тоа е она што недостига, а особено за
руралните средини кои што тешко доаѓаат до можноста да можат да ја кажат својата понуда на своите домашни преработки или пак во делот на туризмот кога станува збор за руралниот туризам. Така. Да, многу е важно тоа што го споменувате, да продолжиме со дигитализацијата на секторот, се вкупно и од неколку страни темелно да се работи на самоодржливоста, зашто потенцијалот е тука, треба да се искористи, добро да се формира, добро да се структурира и активно да се работи на поддршка и окоражување на тие луѓе, дека треба да бидат дел од овој процес. Иако е модерен, треба да се поддржи. Иако е модерен, но може да му се задржи некоја архаична, убава, рурална, рустикална форма и да биде прилагодлив и прифатлив и за младите, и за постарите. И, нели што неколку пати кажав да биде тоа вид на приказна, и аз би сакал на некој, нели, од следните наши гостувања во вашите радио, тука да дојдеме со делот нашите регистрирани производители, или да ги вклучиме. И сами да ја раскажа својата приказна. Сами да ја раскажа својата приказна, да, зашто може би не во моментов, во нивните глави, во нивната самосвест, може би тие не се клучните и главните херои на домашно МК, иако тоа, иако тие се тие што треба да бидат присутни, представувани и видливи, зашто нашиот труд, нашијата, нашите донатори, нашите поддржувачи, нашето знаење е само една форма на алатка која што тие треба да ја искористат. Звонко, јас ти благодарам за гостувањето во програмата Убав ден со Радио Пела. Нашето време истече и верувам дека и понатаму ќе бидеме во контакт во однос на новините кои што ги нуди е-платформата Домашно МК, да ги представиме можностите на таа платформа, секако да ги поттикнеме оние што досега не се регистрирани да можат да се регистрираат и да ги користат сите оние придобивки кои што вие како креативен тим можете да им ги овозможите. Така, ви благодарам за поканата, за разговорот и пред да посакаме убав прв пролетен ден, еве уште еднаш да испратам апел до сите гледачи и слушатели кои што дојдоа до заклучок дека би можеле да бидат регистрирани на платформата или воопшто познаваат некој кој што сакаат да го предложат или да го посоветуваат да ни сконтактира, ги мотивирам, замолувам да не контактираат. За голем дел од нив предпоставувам најноставна форма на комуникација е Facebook-от, нека пишуваат, нека ни се обрајкаат, стоиме на располагање. Благодарам, штедниш. Фала ви.